Нашата екипа се наоѓа пред објектот на општина Врапчиште, каде што денеска се одржуваа низа состаноци поврзани со тензиите кои што настанаа откако викендот група верници работеше на расчистување на дворот во црквата Света Петка во атарот на селото Галате, а беше прекината од страна на полицијата откако општина Врапчиште испратила градежен инспектор. Денес тука во општината се одржа состанок, односно седница на Советот на општината по иницијатива на градоначалникот, на која што единствена точка беше токму настаните околу црквата во атарот на селото Галате. Пред малку пристигнаа и претставници на Тетовското архирејско намесништво за да разговараат на истата тема. Инаку црквата се наоѓа во местноста Галате, како што веќе споменав, помеѓу селата Топлица и Врапчиште. Таа е изградена во 90-тите години, меѓутоа во 2001 година била опожарена и оттогаш е нефункционална. Во разговор телефонски со групата верници која што започна акција за чистење на дворот, велат дека бараат одговори од општината зошто била акцијата прекината. Според нив не им треба дозвола затоа што само се работело на чистење на дворот на црквата.